Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на живородените деца во второто тромесечје од 2016 година во споредба со истиот период од претходната година е намален за 2,8% и изнесува 5559 живородени деца. Бројот на умрените лица во второто тромесечје од 2016 година бележи намалување од 1,6% во споредба со истото тромесечје од 2015 година и изнесува 4777 лица, а од нив 55 се умрени доенчиња. Природниот прираст изнесува 782 лица, што значи за толку лица бројот на живородените деца е поголем од бројот на умрените лица. Бројот пак на склучени бракови во ова три месечи од годината е намален за 14,6% во споредба со истиот период од 2015 година и изнесува 3194 бракови. Во овој квартал од 2016 година се регистрирани 279 разведени бракови. Во Битола се родиле 226, од вкупно умрените 286 само едно е новороденче. Во Прилеп исто така починало едно новороденче, од вкупно умрените 216, а се родиле 166. Во Демирхисар се родиле 11 деца. Едно новороденче починало, од вкупно 36 починати лица. И во Крушево починало едно новороденче, од вкупно 24 починати лица, а се родиле 25. Во Могила, Новац и Ресен не починало новороденче, а се родиле најмалку 8 во Новаци, потоа 14 во Могила и 33 во Ресен. Најмногу развод имало во Битола, 13, а 159 склучени бракови. Во Прилеп немало развод, а 101 склучен брак. Исто така, развод немало ниту во Крушево, Могила, Новаци, а само 2 во Ресен и 1 во Демирхисар. Најмалку бракови се склучиле во Новаци, само 2, 8 во Могила, 33 во Ресен, 14 во Крушево и 11 во Демирхисар.